Изложбата под наслов „Интимност и интерконекција“ се одржа денес во Штип во галеријата Безистен. На изложбата беа представени дела изработени од уметници, членови на Друштво ликовни уметници Македонија. Оваа изложба е значајна заради тоа што е кураторска, затоа што имаме куратор од странство. Годинава куратор ни беше Оксана Карповиц од Украина, која што живее и работи во Париз. Делата на уметниците беа посебно изработувани на темата која кураторката ја предложила. Нашите уметници одговорија на повикот на Друштвото на ликовни уметници и се пријавија 83 автори со по едно дело, кои што сите беа изработени посебно за темата која што кураторката ја предложи, а тоа е интимност и интерконекција. Изложбата беше и од селективен карактер. Селекцијата беше навистина строга, односно беше направена од самата кураторка. Кураторката го имаше тоа право да селектира според нејзиниот сензибилитет кои автори се најблиску до темата која што годинава е интимност и интерконекција. Според доктор Кирков, на сите дела може добро да се забележи зададената тема. За нас е многу важно што на сите дела може да се види дека интимноста и интерконекцијата, обично како процес во работа на едно уметничко дело, кога ќе се добие некоја тема за да се обработи, прво уметникот ја размислува, ја проживува и како некој доживеан од минатото момент и сегмент ја претставува во своите уметнички дела. Сега, гледајќи оваа изложба, можеме да кажеме дека сѐ она што го гледаме во овој секој момент се случува негде на планетата Земја. Авторите на делата денес пробаа да ја доловат суштината на нивните дела. Ги претставувам оние два стејтови кои што денес ги претставуваме, она како сакаме да се претставиме пред другите, она илузија и реалноста, она осаменост која што ја има денешниот човек. Е алегорија и критика кон глобалното општество кое што врши ужасна контрола врз сите нас, со звучна инсталација во која што се поставуваат прашања од каде сте, кои сте, зашто сте, едноставно таа претерана контрола која што се има врз сите нас. Се работи за објект со четири платна поставени. Според директорот на Завод и музеј Штип, Мите Штериов, ваквите изложби за Штип се од големо значење, а Безистенот секогаш е на располагање за нив. Така да морам да истакнам дека Националната установа Завод и музеј Штип и оваа година ќе продолжи со соработка со повеќе институции кои што се заинтересирани, со што сакаме да покажеме дека нашата институција е отворена. Изложбата претходно беше представена во Скопје, а веднаш по Штип таа ќе биде поставена и во Куманово.